Благодарам, претседавач. Значи, стандардно со Панчо до еден момент ќе се согласиме, до еден момент не. Јас сметам дека и тие што произведеле грозѓе и го употребиле за свои потреби, и тие треба да добијат субвенции. Значи, за мене тотално е небитно кој ќе земе субвенција. Тоа ќе го кажам во мојот одговор. Значи, сметам повторно се прави грешка и преработувачите кои имаат сопствени насади, и тие треба да бидат опфатени и да земат субвенции. Значи, еднаш мораме да расчистиме во оваа држава. Не е страшно да има богати луѓе. Ако тие работат и ако тие произведуваат и носат доход на оваа држава, без разлика дали се големи, дали се фирми или не се, мораме и тие да ги поддржуваме, затоа што од друга страна модерното земјоделство подразбира нешто друго. Окрупнување на производството, затоа што само така можеме да излеземе пак на светскиот пазар и да се бориме сериозно со конкуренцијата. Благодарам. Ви благодарам.